Уште пред нова година основното јавно обвинителство отворило пред истрага за Ели Медика Плюс поради нелегалното тестирање во казина на југот на државата, а дополнително постои сомнеж дека голем дел од грчките казино туристи добивале лажни негативни корона тестови, како што објавија и дел од грчките медиуми. Кривичната предистрага се уште е во тек. Од ОЈО за ТВ24 вела се испитува целокупната документација. Доколку има кривична одговорност, ќе се отвори истрага. Во меѓувреме надлежни инспекциски органи и натаму вршат проверка на работењето на лабораторијата. Со двете наредби опфатено пребарување на компјутерскиот систем, проверка на податоци, одземање на лабораториски извештаи, списоци, евидентни листови и друга документација, како и споредување на податоците со цел да се утврдат евентуални незаконитости. Државниот здравствен и санитарен инспекторат вчера направил уште еден надзор во казиното во Дуиран. Се утврдувало дали се почитува решението издадено од страна на инспекторатот за забрана за вршење дејност во простории каде што нема дозвола, а во врска со случајот со лабораторијата Ели Медика Плюс. На првиот надзор кој беше извршен, ние издадовме решение за забрана на ДОО Кинг Европе за изнајмување на простор за вршење на здравствена дејност, спротивно на прописите на Законот за здравствена заштита. Истото, при вчерашниот надзор, утврдивме дека се почитува. Дали лабораторијата ќе остане да работи и натаму е неизвестно. По добиената документација од инспекторатот, здравство одлучува дали ќе биде одземена лиценцата за работа на Ели Медика Плюс. Предметот се разгледува, јавноста ќе биде информирана за донесената одлука. ТВ24 денеска се обида да стапи во контакт со лабораторијата, но повратен одговор не добивме.